Сакам да кажам дека овој протест го организираме со една голема огорченост по тоа што го видовме и како изјава на родителите вчера на вчерашното интервју и сведоштвата нивни, за кои ние народот ги земаме како факти. Факти пред кои треба институциите длабоко да се размислат и да проверат и да не скријат ниту милиметар од вистината и тоа што се случувало тој кобен ден, таа среда, точно една недела од денес. Во договор со родителите да го организираме овој протест, се со цел и како порака од нив која вечер треба да пренесам, а е кратка и концизна, е тоа што тие сакат да порачат дека ние не можеме да ја вратиме назад, Јана. Ама сакаме колку што е можно повеќе да спасиме многу други дечиња да не ја доживеат истата судбина што ја доживеа Јана. И по тој мотив тргнавме вечерва и ќе тргнеме секогаш и на сите места докато што е потребно. Прво чекаме да излезе обдукцијата, па да видиме обвинителството какви чекори ќе превземат и така на тој начин нашето делување ќе се одвива во тие насоки. Најмногу веруваме дека обдукцијата ќе го каже вистинскиот одговор, додека е вистината и како што најавија дека има две комисии, дека двете комисии ќе бидат согласни, а ако е потребно и понатаму, нека вклучат и странски експерти. Имаме, значи, од соседна Србија, Бугарија, било каде, од Грција, нека најдат експерти и да го решат овој процес еднаш баш како што треба, без да има ни милиметар, како што кажавме, скриено од вистината. Значи, да не се повтори Јана. Значи, Јана, здраво дете, матичната на Јана гарантира дека детето воопшто немало никаков срцев проблем, а сега установиле дека од срцето починало. Тука во Битола многу лоши работи се случија. Во последно време Благојче почина од цистична фиброза. Почина Јана, Битола е во црно завиена. Значи, ова е протест, поддршка на родителите да извадат правдата на виделина, порака до Министерството за здравство, до обвинителството, нека си ја бркат работата, па да имаме верба во нив. Ние, децата наши, веќе ни е страв да ги однесиме на болница. Да настинат, ни е страв да ги однесиме на болница. Резил е ова, резил е. За Благојче не најдоа лек, од кој умре, после најдоа лек. Или за Јана, или за било кое. Да не се повтори да никој во никое семејство. Ова е касно, поготово за Битола. Затоа што Битола ја направија не втор град во Македонија. Последен град во Европа ја направија. Не само во Македонија. Катастрофа со здравство. Многу луѓе тука кои заминаја по вина на лекарите. Тоа да се види, да се испита и да се дознае. И со ковидо. И пред тоа, и по тоа, и секој.